Сигурно некога сте прочитале или слушнале за терминот генерален урбанистички план, или скратено попознат како ГУП. Но, што е муабетот со генералниот план? Што представува тој? Зошто е важен и како се одвива неговото донесување? Накратко, тој е основниот стратешки урбанистички план на еден град. Како подзаконски акт, тој ги уредува развојните политики на градот за период од 10 години. Во него се обработуваат сите содржини потребни за идно планирање, проектирање, изградба, а потоа и за функционирање на градските простори, како и нивна меѓусебна интеракција. Во превод, уредува која намена ќе има одреден простор, земјиште и објекти, односно на кои места може да се гради и со која височина, каде е предвидено зеленило или каде ќе минуваат сообраќајници. Од него потоа се усогласуваат деталните урбанистички планови што го диктираат животот во маалата. Сепак, иако генералниот план е своевидна лична карта, во главниот град на Македонија Скопје, таа лична карта е формално истечена. Новиот ГУП, кој треба да го планира ликот на Скопје во наредната деценија, односно од 2022 до 2032 година, се уште не е изготвен. Обврските се поделени меѓу град Скопје и Агенцијата за просторно планирање, иако свој удел имаат и повеќе министерства и институции. Агенцијата досега ја направи документационата основа, па моментално работи на нацрт планот. Потоа треба да биде предаден до градските власти и институциите на увид, за да следи јавна и стручна расправа. Град Скопје пак заглави на сообраќајната и хидролошката студија за потребите на генералниот план. Тие се нарачани дури оваа 2023 година. Се уште се чека и на партиципативното тело во градот, кое треба да обезбеди јавност и транспарентност во процесот. Како граѓански механизам, деветот вкупно 15 луѓе треба да бидат од граѓанскиот сектор и експертската јавност. Улогата на ова тело е консултативна, но има моќ за создавање јавен притисок. Да се интервенира рано во текот на плански документ за да се спречат понатамошни штетни планови по мерка на урбаната мафија. Затоа, активистите бараат отчетност и транспарентност од град Скопје и сите инволвирани за генералниот план. Бараат да се почитуваат и стандарди во планирањето, за да не се повторуваат случаи како Скопје 2014, урбанизирањето подводно, случаи како Треска или кулите спроти Holiday Inn. Целта е Скопје да се стреми кон одржлив развој, кон јавни и зелени простори, а не кон сообраќајен хаос и див урбанизам.